Меѓу заштитата на природата и потребата за енергија и профит. Во Македонија во моментот има над 90 мали хидроцентрали за производство на електрична енергија. Според регулаторна комисија за енергетика, нивниот придонес во производството на струја за минатата година бил само 3,9%. Но на истите тие по основ на повластени тарифи, државата им има исплатено околу 16 милиони евра за една година. Екологистите немаат дилема дека заштитата на животната средина и грижата за водата немаат цена. Марија Тумановска. Во услови на климатски промени, исправени пред предизвикот да ја зачуваме животната средина и да имаме чиста вода за пиење, за екологистите нема дилема дека тоа што е останато од реките мора да се спаси. Коментирајќи го трендот на изградба на мали хидроелектрани кои според инвеститорите имаат за цел да ја користат водата од реките за производство на електрична енергија, активистите во земјава велат дека бенефитите од производство на струја се минимални, а профитите големи. Она што до сега кај нас го имаме се преку 90 концесионери за мали хидроцентрали според извештајот од регулаторна комисија за енергетика. Тоа е заклучно со крајот на 2020 година. Во таа година вкупниот придонес нивен кон производството на електрична енергија е околу 3,9%, значи помалку од 4% е нивниот вкупен придонес. А истовремено имаме 90 локации кои што се отприлика околу 60 реки, кои што се целосно или делумно веќе префрлени во цевка и немаат никаков друг придонес кон околината, кон животната средина, кон локалното население и така натаму. И покрај апелите на невладините организации да запре изградбата на овие хидроелектрани затоа што последиците по животната средина и биосистемот се катастрофални, владата постојано ги продолжува роковите за концесија и изградба на овие објекти. Деновива граѓанската иницијатива на организацијата Green.org за распишување референдум за изградба на мала хидроелектрана под Пуниква на мала река близу до акумулацијата Градче ја поддржа и партијата Дом, но и нивните сродни организации ширум земјава. Но дали е реално да се очекува дека под притисок на јавноста ќе биде раскинат веќе склучениот договор помеѓу државата и инвеститорот? Јас гледам една опција тука. Согласно законот за води, неопходно е да се изработуваат планови за управување со речен слив. Врз основа на ваквите планови се издаваат концесиите за искористување на вода за производство на електрична енергија и за други намени. Во случајот отсуствува планот за управување со речен слив. Според мене, некој би можел да поднесе и тужба до државата, бидејќи издала концесии без постоење на ваков план за управување со речен слив. И тоа е, вака ако гледаме ситуацијата на територија на цела држава, излегува дека ниту една концесија не е основана, бидејќи немаме планови за управување со речен слив. Тоа е системска грешка, според мене, или недоследно спроведување на нашите закони. Според Чуловик Лешовска, инвеститорот е во многу незавидна положба, затоа што од една страна ја има дозволата за градба, а од друга страна има обструкции за да почне со работа. Таа апелира владата да покаже разбирање во постапките каде што јавноста немала можност да се вклучи, односно таквите концесии да не ги доделува или пак да им исплати оштета на инвеститорите при евентуално раскинување на договорот. Еден од главните двигатели на ваквиот бум со мали хидроцентрали во земјава се субвенциите, односно повластените тарифи кои ги добиваат инвеститорите. Се работи за бизнис со многу низок ризик, со загарантирана откупна цена од над 20 години, лесно подигање кредити од банките за изградба на објектите, што значи дека и без сопствени средства може да се влезе во целата приказна, а токму тоа го прави овој бизнис многу привлечен за инвестирање. Во изминатата година на малите оперативни хидроелектрани по основ повластени тарифи им биле исплатени околу 16 милиони евра. Во Албанија научници од неколку европски земји собираат податоци за флората и фауната низ течението на реката Вјоса. Тие се надеваат дека податоците ќе им помогнат во борбата за заштита на реката од голем хидроенергетски проект што го планира албанската влада. Реката Вјоса според нив е последната во Европа која се уште не е попречена со брани и централи. Гоце Атанасов. Стоејќи во брзите води и поставувајќи мрежи низ дрвјата и грмушките на бреговите,
Научници собираат податоци за растителниот и животинскиот свет околу реката Вјоса и нејзините притоки во Албанија, во обид да запрати изградбата на неколку хидроцентрали. Научниците велат дека речниот систем во јужниот дел на земјата е последната дива речна мрежа во Европа, бидејќи тече непрекинато од какви било брани или електрични централи. Но владата на Албанија, каде што 95% од електричната енергија се генерира од хидроцентрали, планира да изгради 30 нови централи долж реката Вјоса, за да дојде до посигурни енергетски резерви, бидејќи климатските промени влијаат врз намалувањето на речните текови. Еколозите велат дека тоа ќе преплави областа околу реката и ќе го промени незиниот тек. And they are the last free-flowing and natural and living river system in Europe outside Russia. So this is so unique and it is so little known. So I think we know more about Rio Negro in Brazil than we know about Šušica or Vjosa, for example. До сега судскиот спор запре каква било изградба, а активистите се надеваат дека така и ќе остане со крајна цел реката и незината мрежа на притоки да бидат прогласени за национален парк, за да и се обезбеди целосна заштита. Етномологот Гернот Кунц од Австрискиот универзитет во Грац вели дека целта на експедицијата е да собере што повеќе докази за разновидноста на живиот свет кои ќе можат да помогнат во прогласувањето на областа во национален парк. So the biodiversity is very, very high, and we have many species that only occur in that area. So that's very important to document these species, so we can maybe one day have a national park for the Vjosa and also for the tributaries. Тој работи со тим научници од Австрија, Италија, Словенија и Албанија, земајќи примероци од речниот тек. Кампањата го привлече вниманието и на актерот Леонардо Ди Каприо, која постира на неговиот Инстаграм во март, собирајќи стотици илјади прегледи и лајкови. Such a jewel, this river system, that on a long run sustainability, it's socio-economic much better to use it in another way and not build hydropower dams which cannot be efficient under this situation. Илјадници албанци потпишаа петиција во која бараат нејзина заштита. Сепак, уште во 2010 година, студија на Светската банка предупреди дека идните климатски промени може да ја влошат хидростостојбата во Албанија за 20% во текот на следните децении, а сушите од тогаш периодично го погодуваат производството и ги зголемуваат цените. Владата вели дека сигурното производство на електрична енергија е клучно за економскиот просперитет на земјата и вети дека проектот ќе има минимално влијание врз животната средина. Тоа беше се во ово издание на темата на неделата. До следното, следете не на slobodnaevropa.mk и на нашите социјални мрежи.